Со жолта торба, секој ден од домот до училиштето собира расфрлана пластика. Вели дека е среќна ако не ја наполни до крај. Оделенската наставничка Славица Петрова од Велешкото училиште Блаже Конески, екоакцијата која почнала од пред неколку години, сега и станала начин на живот. Вели дека и соседите ја знаат дека селектира отпад за рециклирање, па често се случува сами да ја донесат полни торби пластика. Јас сум многу лута кога ќе видам некој на улица и кога ќе видам шише, секогаш го собирам. Дури некој викаат, аман, што правиш? Веќе ми е во крвта, да речам, екологијата и препознатлива во училиштето по тоа. Сега, еве, скоро бев и на летување во Михајлов и бев многу лута кога видов дека немаат канти за селектирање на отпадот. Секаде нема, се уште треба да се делува и да се работи. Иницијатор е на нови, а се приклучува и на еколошки акции кои ги организира која било невладина организација. Заедно со незините колеги, намалените работни обврски заради летниот распуст ги искористија за да бидат дел од «Не игнорирај, реагирај». Учествуваме во секоја акција која што ја спроведува Обштинското училиште Блаже Конески. Но не треба да биде само така, треба сите да внимаваме во дома, свеста да ја кренеме секаде кај што се движиме. Еве, за 15 минути пластика собравме, која што ќе се рециклира. Ги учат и учениците да бидат совесни и внимателни. Има напредок во подигањето на свеста, но мора да се работи повеќе. Понекогаш ја зимам и ја пробам во корпо за палци, а некогаш... Зошто? Понекогаш не. Не знам, не мрзи. Од невладината организација Вила Зора се надеваат дека со поставувањето на жолти контейнери низ целиот град ќе расте и навиката за селектирање на отпад. Пластиката треба да се собира и да се селектира, да се исфрла во жолтите контейнери кои што пред неколку дена од страна на еколошкото друштво во соработка со општина Велес беа наместени на 20 локации низ градот. Во грижата за околината мораат да се приклучат граѓаните од сите категории. Работа на терен, едукација и соодветни казни мора да постојат. Велешката полиција зема учество, вели дека парично казнили и неколку сограѓани. Прво ги опоменуваме, а после постојат и санкции за сторителите. Да, има изречено. Пластиката од една страна е најчесто и најлесно користена материја во секојдневниот живот, а од друга страна таа е најголема опасност по здравата и чиста животна средина, бидејќи најтешко се уништува на природен начин. Пластиката се претвори во најопасниот загадувач во природата, затоа што мощно негативно се одразува на растителниот и животинскиот свет. Најефикасниот начин на ослободување од пластичниот отпад е неговото рециклирање. Отпадните пластични материи се топат и се претвораат во суровина за преработка на нови пластични предмети. Овој начин, како прво, го спречува загадувањето на природата, истовремено од друга страна поттикнува штедење.